Армијата на Република Македонија денеска го одбележува 18 август, денот на нејзиното формирање. На платото пред Министерството за одбрана се одржа свечаност по повод 24 годишнината на АРМ, на која присуствуваше претседателот и врховен командант на Вооружените сили Ѓорѓе Иванов, министерот за одбрана Зоран Јулевски, претставници на владата и Собранието на Република Македонија, воени аташеа и поранешни министри за одбрана. Честитајќи им го празникот, македонскиот претседател и врховен командант на Вооружените сили во своето обраќање истакна дека Армијата на Република Македонија многу пати досега ја оправдала довербата на македонските граѓани, но и на партнерите, за што потврда се справувањето со мигрантската криза и неодамнешните поплави што го зафатија Скопскиот регион. Додека траеа поплавите, единиците на армијата веќе беа распоредени во најзагрозените подрачја на Скопско. За оваа задача армијата ангажираше над 2600 свои припадници и над 200 моторни возила. Без навремениот и пожртвуван ангажман на армијата и жртвите ќе беа побројни и загубите ќе беа поголеми. Министерот за одбрана Зоран Јулевски оцени дека во изминатите 24 години Македонија изградила модерна, професионална, ефикасна и силна армија, достојна за почит. Армија која е гарант на територијалниот интегритет и суверенитет, ги промовира и штити интересите на Република Македонија насекаде каде тоа што е потребно. Армија која е во служба на сите граѓани и дава поддршка на државните институции во случај на поплави, земјотрес, пожари и други природни непогоди и кризни состојби. Претседателот и врховен командант со орден за воени заслуги ги одликува инженерскиот баталјон и воената полиција за ангажманот во чувањето на безбедноста на државата и сигурноста на граѓаните. Вицепремиерот Тодоров, министерот за труд и социјална политика Спасов, генералниот секретар на Црвениот крст Саити и неколку странски воени аташеа, од началникот на Генерал штабот генерал подполковник Величковски, добија златни значки за партнерство и соработка. Годинава Денот на армијата на Република Македонија символично се одбележува поради трагичните настани со поплавите во Скопскиот регион.